се прават последните присметки од каде да се крати, а каде да се префрлат повеќе пари. Според информациите, планот е ребалансот на буџетот во вторник да се најде на владина седница. Анализите покажаа дека треба да се пренаменат 200 до 300 милиони евра. Министерката за финансии Кочовска пред извесно време рече дека во апсолутна бројка приходите и расходите, како и дефицитот, нема да се менуваат, но процентуално дупката во буџетот ќе расте. Со ребалансот пари треба да се обезбедат за повисоки пензии, но и за општините. За овие средства познавачите предупредија добро да се искористат со оглед на тоа што има доста општини со долгови превработени и без капацитет да направат проект за да добијат средствата. И синдикатите чекаат зголемување на минималецот на 450 евра и тоа до крајот на септември, но ова е се поизвестно дека нема да се случи. Прво во програмата нема ништо за минималната плата, а премиерот Мицковски пред да замине за Вашингтон рече дека ќе се сретне со синдикатите и дека ќе им го даде на увид буџетот за да видат сами дали има пари или не. Треба да легни заемот од унгарската влада од 500 милиони евра, кој пред неколку дена го најави Мицковски. Дел од експертите коментираа дека треба да се објасни зошто два месеци предходно на големо се најавуваше позаемица од милиарда, а потоа сумата се преполови. Но сега Мицковски во интервју за македонската радиотелевизија тврди дека договорил повеќе од милиарда. Ветив милиарда донесов повеќе. Но повеќе во зависност од потребите на граѓаните. Зошто да земеме сега повеќе од 500 милиони во овој момент, кога треба да плакаме камата, која што нема потреба да плакаме, бидејќи не ни требаат. Нас ке ни требаат во јануари 500 да вратиме обврзница, која што ја има земено владата на СДСМ и ДУИ. Зошто сега да ги земеме тие пари, кога можеме во јануари? Според бројките, за половина година реализирани се само 28% од планираните капитални инвестиции. Најверојатно оваа ставка ќе биде таа од каде ќе се префрлат пари онаму каде што треба, но и оставката разни трансфери. Најчесто при креирање на буџетот капиталните инвестиции високо се проектираат и по извесно време токму од кај нив се крати. Ребалансот на буџетот треба да биде изгласан во собранието најдоцна до првата недела од август.